На 5 километри јужно од Росоман, на 2 километри југозападно од долниот тек на река Црна, се наоѓа кавадаречкото село Сирково. Ги посетивме и овие селани да ја видиме нивната живеачка поодблизу, што се вели, во овие жешки летни горештини. Што работиш ти денеска, што егзистираш во селово? Па овде кај нас претежно е земјоделие, од винарство, од праско овоштарство, значи и пипер, така се произведува. И углавном тоа, многу мал дел се запослени околу овде, по ферми, по такво нешто поголемо. И тоа е углавном тоа. Па ја лично имам грозје. Така? И праски. Така. Колку декари имаш грозје, колку праски? Па имам по едно 10 декари грозје, 10. Значи по хектар грозје и праски. Така. Како ќе биде бидејќи оваа година? Ќе биде добро, бе. Се за сега? Сега за сега, супер. Колку имаш твоја земја се на се? Имам, значи, па имам 2,5 хектара, моја што е лична земја. И таа обработувам. Како е овај живеачка ќе бива? Како, тешко е, како е? Што години имаш вака? 75. Те служи здравје? Ме слуша, со апчиња, срце оболено. Пензичка земаш? Што земам, 15 илјадарки. Ти стасуваат? А, ми стасуваат, ја знам. Аха. За тоа да по њивите. Селово наше има околу 200 куќи, така. Така? 200 куќи, отприлика едно 800 жители. Од Росоман колку сте далеку? Од Росоман е 7 километри. 7 километри, а? Да. Таму со што одите? Па одиме со се, со автобус, има линии доста, има и такси, возила секој си има више и така. Зошто не го напушти село? Оти да речеме Кавадар, си во Прилеп, во Неготино да речеме, кај што да. Многу ми дека убав е животот. Да, не, имав ја прилики доста такви и по странство и овде кај нас, али овде ми е најубаво, што се вика, овде сум роден и тука ме влече и добро ми има, убав живот и така.